Во јуни ќе се знае кои владини сектори ќе останат без министри, кои ќе дојдат на нивните места и кои ќе ротираат од една на друга позиција. Во моментов, премиерот Мицкоски не открива кои од сегашните министри не ги исполниле очекувањата. Сѐ уште немам она длабински размислувано, но правиме анализа, се разбира, и јас лично, но и луѓето од мојот кабинет, имаме некакви индикации, така што еве го, јуни месец доаѓа, така што во јуни месец ќе имаме повеќе детали. Едно од прашањата е дали Знам со новата распределба ќе ги задржи сегашните позиции на моќ, со оглед на фактот дека има еден пратеник помалку. Ние како коалиција предводена од ВМРО-ДПМНЕ на тие преговори ќе излеземе со наш став и тој став пред сѐ се должи на нашите анализи. Би сакале да ги слушнеме и ставовите на останатите коалициони партнери и се надевам дека како стратешка коалиција и понатаму ќе продолжиме успешно да ја водиме македонската војна. На прашањето дали е можно вклучување на нови партии во владината коалиција, Мицкоски беше лаконичен. Сѐ е можно, да. Во меѓувреме, ВМРО-ДПМНЕ спроведува партиска реорганизација. Се избираат координатори на сите општински комитети согласно партискиот статут. Резултатите од внатрепартискиот конкурс ќе се знаат до крајот на мај.